што ќе ви го кажам, верувам дека сите ќе дадете пред малите екрани најгромогласен аплауз за успехот, за ентузијазмот, за совршеноста на гостите што ни се денеска во Везелка, кои што се сите членови на Националниот сојуз на слепи на Македонија. Добар ден за сите вас, драги наши пријатели, и добре ни дојдовте. Добре ве најдовме. Сакам, амин, сите ние да сме здрави и живи. До мене, од мојата десна страна, се наоѓа господинот Бојан Велјановски, кој што за 2024 година ја доби титулата за светски првак во најдобар специјалитет на натпреварот во Индија, Golden Eyes 2024 година. Браво, маестро, за тебе! Браво! Титулата за прв во светот го доби токму нашиот Македонец Бојан. Гордост за сите нас. Душата ми е полна и срцето ми е полно. Да си ни здрав и жив, маестро, во кујната. А кажи ми, какво е чувството од еден светски интернационален натпревар да го добиеш првото место за твојот специјалитет, во која категорија се натпреваруваше? Се натпреварував во категоријата на слабовидни лица. Оти имавме две категории, едната беше за слепи, другата е за слабовидни, а чувството е прекрасно. Така, Да. Од целиот свет ти да го добиеш првото место. А можеш да замислиш и ние како се чувствуваме. Верувам. Радоста сите ја споделуваме со тебе. А кажи, што подготви ти за натпреварот? Подготвив кремасто пилешко. Беше базиран натпреварот за како ќе го бустира, нели, здравието на секој човек. Така. Па така јас дојдов до еден рецепт кој го составив лично сам, тоа е кремасто пилешко, кое е сега во моментот тука. Браво, сега јас ќе го пробам, а ти раскажувај ни како го направи и кои се алатки ги користеше, кои техники. Тоа го составив со На здравје. На здравје, имате. Колку е кремасто, колку е сочно, колку е вкусно. Златни раце имаш, Бојан. Да, одлично. А што е ова тука? Тоа е грне со микс на месо, односно внатре има ребро, свинско каре, стек, кулен, сето е маринирано, испржено и во грнето, нели, испечено. Леле, каков вкус, каков вкус. Ова е нешто прекрасно, прекрасно, без златни луѓе, прекрасно. А ова декорација ме интересира, кој ја направи и што е ова? Јас. Ти! Шеф Бојан, Бојан, шеф Бојан, да. На шеф Бојан. Да. Браво, бе, Бојан. Ние така си го викаме. Така, јас го викам така, дури вака и мирно пред него сам. Да. Гледај каква декорација, како е ова изведено, уметничко дело. Браво, што е тоа? Ова е твој рецепт? Тоа се нарекува канапеј, кое што, нели, се состои од лепче, има кулен, марула, зденка, краставица. Браво, секоја чест. И да ти кажам, светот е отворен за тебе, светот нема граници за тебе. Не само за тебе, и за сите гости овде во студиото, буквално светот ви е отворен. Вашата љубов и вашата топлина што ја поседувате, ги рушите сите бариери, ги рушите сите граници и само, само напред. Ваше здравје! На здравје! На здравје!